Да видиме кратката најава за содржините на дневникот. Риба има, се троши, но и помалку се краде. Дали старите охридски чинари представуваат потенцијална опасност по граѓаните? Една од најстарите книги на Балканот е во собственост на Охридската библиотека. Уругвај испиша историја, целосно ја легализира марихуаната. А за најавите повеќе во дневникот веднаш по временската прогноза, гледајте не. Сончево време денес во Охрид со максимална дневна температура само до 6 степен Целзиусов. Воздушниот притисок изнесуваше 1036 хектопаскали, а дуваше и умерен североисточен ветер. Во четврток неставилно со врнежи од дожд ќе биде над Велика Британија, додека врнежи од снег ќе има во Скандинавија, североисточна Европа и во областа околу Црно море и во Турција. Во останатите предели претежно сончево со локална облачност. Најстуден европски главен град ќе биде Анкара со минус 3 степени, а најтопол Лисабон со 17 степени. На Балканот утре времето ќе биде претежно сончево со локална облачност и ветровито. Врнежи од дожд и снег ќе има во областа на Црното море, максималните дневни температури ќе се движат од 3 до 14 степени. Во Македонија во четврток по студеното утро во текот на денот времето ќе биде претежно сончево, ветровито и потопло. Утринските температури ќе се движат од минус 8 до минус 2 степени, а максималните дневни температури ќе достигнат до 3, односно до 11 степен. Утре во главниот град ќе преовладува претежно сончево и ветровито време. Утринската температура од минус 5 степени, а максималната дневна температура на воздухот ќе достигне до 7 степен. Во Охрид во четврток времето ќе биде претежно сончево и ветровито. Утринската температура од минус 5 степени, а максималната дневна ќе достигне до 7 степен. Во наредните 3 дена во Охрид времето ќе биде сончево со утрински и ноќни температури се уште под нулата, но и со постепен пораст на дневните максимални температури. Гледавте Метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Дружината на Дедо Мраз пристигна во новата продавница на Сладка куќа и донесе полна вреќа пакетчиња и многу сладки желби за дечињата. Хо, хо, хо! Чоколади, бомбони, вафли, еврокремчиња, бомбончиња, сопчиња и многу сладки колачиња. Драги дечиња, радувајте се на новата година и Дедо Мраз со нашите пакетчиња. Органски препарат од матичен млечи Багремов мед. Висококвалитетни ампули за правилен раст и развој на вашите деца. Регулирање на нивото на шекер во крвта кај диабетичарите и помош при ментален и физички замор. Желе Royal Bio. Зегин, ваша семена аптека. Зегин, аптекарски бисер на Македонија. Го барате најекономичното решение за грејење. Тогаш новите револуционерни печки Екошпар се она што ви е потребно во зимскиот период. Печките работат на иновативен грејен систем на база на компресирано дрво, наречено пелети, кои се едноставни за складирање и за користење. Екошпар се печки на иднината, што се палат со допир на само едно копче или со подесување на тајмер. Нарачајте веднаш на 046-255-558. Вкус кој не се заборава, компанија Бако конечно и во Охрид. Светски стандард за производство и преработка на зрнести и јаткасти производи, прашкасти и кондиторски материјали, бомбони, чоколади, сите видови суво овошје, локум, житарици и здрава интегрална храна. Хранете се здраво, живејте долго со производите на Бако.
Stop Shop акција. Донка Пети 27 денари. Пелистерка 17 денари. Јана Сокови за 25 денари. Добро утро Маргарин за само 11 денари. Stop Shop, гледај да ти се исплати. Сите даваат црн, ние даваме бел попуст, и тоа каков? Американски плакари сега за само 20.187 денари, аголна гарнитура Бали за 42.454 денари, гарнитура за седење сафари намалена на 29.502 денари, спална Верона сега за само 25.101 денар, тросет, двосет и фотелја Венус, како и аголна гарнитура Леоне по екстра ниски цени. Празничен попуст до 15%. Салон за мебел Гирик. Брендот на македонската пекарска индустрија Алмико во своите продавници во Вевчани, Охрид и Струга. На вашата трпеза носи повеќе од 100 производи направени од раците на искусните вевчански пекари. Највкусната кремпита. Одличен вкус и квалитет. Интернет кафето Skynet, кое се наоѓа на добро познатата и долгогодишна локација во Трговскиот центар Амам на Спрат, нуди најповолни цени за интернет и пропратни услуги, ефтини меѓународни телефонски разговори за само 6 денари, компјутерска галантерија. Во пријатна атмосфера можете да уживате во комуникацијата со вашите најблиски преку Skype и другите менаџери или директно преку најповолните меѓународни телефонски разговори. Интернет кафето нуди и можност да се снабдувате со соодветна компјутерска галантерија по ваша мерка и по најповолни цени. Повелете да се уверите зошто сме најдобри во градот. Skynet, Трговски центар Амам на Спрат. Добро вечер. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Нелегалниот риболов не може да се искорени, но драстично е намален, информираат од Одделението за инспекцијски надзор од областта на рибарството и аквакултурата во Охрид при Државниот инспекторат за земјоделство. Концесионерот на Охридското езеро Ристе Танасовски обелоденува дека годинава поднесени се околу 30 пријави против лица кои се затекнати на дело како вршат незаконит риболов. Зголемена е потрошувачката на риба во овој период од годината. Рибата е неизоставен дел од македонската трпеза, посебно за зимските христијански слави за време на божикните пости. Токму поради тоа намалена е цената на рибата, информира концесионерот на Охридското езеро Ристе Танасовски. Овој период од годината засилени биле контролите од страна на рибочуварската служба, така што само минатата недела фатиле голем број мрежи на нелегални риболовци од нашето подрачје, но и како новина, фатени биле забранети мрежи фрлени во езерото од албанската страна. Танасовски вели дека контролите биле засилени и кај нашиот западен сосед, посебно во месеците кога се мрести белвицата и пастрмката. Концесионерот на Охридското езеро Пастрмка 2012-та обелоденува дека годинава досега поднесени се околу 30 пријави против лица кои вршеле незаконит риболов, од кои само 3 се поднесени минатата недела. Од Државниот инспекторат за земјоделство информира дека овај период од годината и за нив имало полни раце работа. Тие ги интензивирале надзорите посебно во делот на прометот на риба во рибарниците, угостителските објекти и на сите места каде што се врши промет на риба. Државниот инспектор за земјоделство Јован Бојчески вели дека и во иднина контролите ќе продолжат со несмален интензитет со оглед на тоа што настапува периодот на мрест на пастрмката и белвицата. Во изминатиот период Државниот инспекторат за земјоделство спроведе широка акција за контрола и надзори на зелените пазари во Охрид, Струга, но и околните градови Прилеп и Битола, каде е затекната поголема количина на
риба претежно од која потекнува од Преспанското езеро, со оглед дека ние во овој момент имаме концесионер на Охридското езеро, на зелениот пазар во Охрид и Струга, многу ретко може да се затекне риба која е од нелегални, односно рибокраци. Бојчевски длабоко е убеден дека има драстично намалување на рибократството, што според него тоа се должи на одговорноста на стопанот на езерото, односно неговиот концесионер. Тој е категоричен дека рибократството како проблем не може да се сузбие, дека борбата помеѓу државата, концесионерот и рибократците ќе биде вечна. Но сепак, Бојчевски упати апел до субјектите кои вршат промет на риба. Апелирам до сите, потрошувачи, до сите субјекти кои вршат промет на риба, да набавуваат риба само од места кои се овластени за таа работа, односно од концесионери кои имаат договори со владата на Република Македонија. Бојчевски најави дека наскоро почнуваат со заеднички контроли со представници на инспекцијските служби од албанската страна во делот на заштитата на рибниот фонд. Засега со албанската страна имале само размена на информации од оваа област. На барање на извршниот директор на Мигрос, групацијата од Република Турција, Özgür Tort, градоначалникот Никола Бакрачевски оствари работна средба на која присуствува и председателот на управниот одбор, како и директорот на Рамстор Македонија. Средбата представува продолжение на континуирано добрите релации со турските бизнисмени и нивниот интерес за вложување во Охрид. Како што беше најавено уште при отворањето на првиот супермаркет на Рамстор во Охрид, на денешната средба посебен интерес беше изразен за изградба на два модерни шопинг центри во кои би се вработиле над 100 охриѓани. Градоначалникот Бакрачевски ги запозна турските инвеститори со законските погодности и можности за инвестирање, а се очекува во најскоро време групацијата Мигрос да испрати писмо на намери, пошто официјално ќе треба да се изготви проект за идната инвестиција во Охрид. Дали охридските чинари се потенцијална опасност за граѓаните? Мислењата на граѓаните поделени околу ова прашање, но нивни заеднички впечаток е дека тие треба да бидат поадекватно заштитени. Од Обштинскиот инспекторат пак велат дека тие веќе доставиле барање до Министерството за животна средина за кастрење на опасните гранки. Дали и колку охридските чинари представуваат потенцијална опасност за граѓаните? Состојбата во која се наоѓаат, барем овие кои се заштитени како споменици на природата, донекаде дава право за сомнеш. Овие дрва кои се стари со векови имаат трули гранки надвиснати над приватни објекти, кои доколку паднат, ако ништо друго би направиле некоја материјална штета, а не дај Боже и да повредат некого. Ги запрашавме охриѓани дали тие мислат дека чинарите во состојбата во која се наоѓаат представуваат ваква потенцијална опасност. Јас мислам дека представуваат, тоа е сега најново во Косел што се случи, видете. Не мислам дека треба да се остане, дали треба некако да се заштите, да не паѓаат нешто да се напред. Дефинитивно. Не знамо каква состојба се, мислам, овај нема опасност. Пошто испаднат и се големите гранки. Али во секој случај треба да си го чуваме, да го вреднуваме, пошто стварно е вреден. Ебе, луѓе во подна, не па гранки. Треба да се заштити, да. Раководителот на Обштинскиот инспекторат Танас Танасовски пак смета дека трите чинари на вистина кријат потенцијална опасност и токму поради тоа се обратиле и до Министерството за животна средина и просторно планирање, кое е надлежно за заштита на трите чинари прогласени за споменици на природата. Парана е согласност од страна на Министерството за екологија да се дојдат, бидејќи тие три чинари, спомнам дека се заштитени со закон. Исклучиво надлежно се тие и бараме согласност да од утрешниот, односно од евентуални штети што може да настанат од овие чинари, бидејќи се доста стари, имаме и знаеме и тврдам јас дека во нас се случи и та не се кај вох. Јас мислам дека ќе најме заслух од Министерството да дозволат да тие гранки, поточу кај вториот и третиот чинар, да се скрастат, односно да се отстрани. Како не би се биле загрозени животите и наминувачите и возилата.
Само да го освежиме сеќавањето на граѓаните, минатиов петок се наврши точно една година откако се скрши масивната гранка од стариот чинар на плоштадот Крушевска република. Тогашните ветувања од надлежното министерство беа дека по направениот увид скршената гранка ќе биде подигната. Меѓутоа тоа ветување година дена подоцна се уште не е остварено. На 19-ти минатиов месец пак го имавме оној случај кога се скрши гранка од чинар во Косел, која сериозно оштети автомобил на еден граѓанин. За среќа, и двата случаи завршија без човечки повреди и жртви. Но дали ќе чекаме тоа на вистина да се случи, за некој нешто конечно да превземе за заштита на чинарите? Општина Охрид преку секторот за туризам и локален економски развој за прв пат учествуваше на меѓународниот сајм за туризам во Измир, Република Турција, каде беше промовирана туристичката понуда на Охрид и неговата околина, како и поширокиот регион. Статистичките податоци покажуваат дека од почетокот на годинава до крајот на месец јули, Охрид го посетиле над 12.000 турски туристи. Податок кој укажува на потребата за поинтензивно промовирање на туристичката понуда и на воспоставување на поблиска соработка со турските партнери, не само во областа на туризмот, туку воопшто во обштествените економските односи. Во склоп на сајмските активности пред бизнис елитата на туристичката комора на Измир, беше промовирана и брошурата «Инвестирај во Охрид», преку која беа презентирани и разгледани можностите за инвестирање во Охрид. Прохорпчинското изборно евангелие, една од најстарите книги на Балканот, е собственост на Националната установа, библиотеката Григор Прличев. Таа моментално се наоѓа на конзервација во Националната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски во Скопје. Кога ќе се создадат услови, таа ќе биде вратена во Охрид. Националната установа Библиотеката Григор Прличев располага со редо книжевен фонд. Таму може да се најдат дела издадени од 1800 година па се до 1944 година. Најстарата книга «Историја книжевности» од доктор Јован Широк која била објавена во далечната 1874 година. Моментално се врши ревизија на овие книги и тие не се издават надвор од просториите на библиотеката. Уште едно многу значајно и ретко дело е во собственост на Охридската библиотека. Би напоменала дека во наша собственост е нормално, знаете, Прохорпчинското изборно евангелие, една од најстарите книги на Балканот, собственост на нашата библиотека, во моментов се наоѓа на конзервација во Националната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски во Скопје. Тогаш кога ќе биде конзервирано, меѓутоа и кога ќе се створат услови за негово чување во библиотеката, истото ќе биде вратено кај нас. Директорката Белеска вели дека годинава што е на изминување многу успешна за библиотеката Григор Прличев. Тие успеале да ги реализираат сите зацртани проекти, а како позначајни ги издвои комплетирањето на книжниот фонд и неговата заштита, набавувањето на периодичните изданија, добивањето на сите владини преводи. Многу значен проект истакнува Белеска и извршената ревизија на библиотечниот фонд, со што се добиени многу значени сознанија за квалитетот и квантитетот на истиот. Друг значен проект е автоматизацијата на библиотечните процеси. Во текот на целата оваа година се реализираше проектот «Заштита на движното културно наследство библиотечни добра». Буквално сите книги кои се наоѓаат во библиотеката се наоѓаат во климатизирани простори, се задоволуваат, настојуваме да ги задоволиме сите библиотечни прописи, односно стандарди, т.е. влажност на воздухот од 55-65%, значи за книгите, за книжниот фонд и температура од 14-18 степени Целзиусови. Инаку со неодамнешната одлука на Министерството за култура, просторот каде сега е сместена Националната установа Охридско ледо да му се даде на Охридската библиотека, ќе се решат многу проблеми. Како што кажува Белеска, со нивното проширување ќе се создаде простор за излагање на целокупниот книжен фонд, бидејќи сега дел од него е депониран во Центарот за култура Григор Прличев. Веднаш по дневникот на програмата на ТВМ ново издание на емисијата Печат. Повеќе за темата од најавата на колешката Валентина Нелоска. Повели. Со мојот гостин во денешното издание на Печат ке зборуваме за пчеларството. Тоа е една од најважните стопански гранки, важна за природниот баланс во природата. Некои експерти предвидуваат црни сценарија дека на пчелата и се заканува исчезнување. Со мојот гостин ке дознаете повеќе за пчеларењето. Останете со нас и по завршување на дневникот.
Вечерва со представата Ноките во Бел Сатен во изведба на Велешкиот театар Джинот ќе започне новата театарска сезона во Охрид. Пиесата за осаменоста и паничната потреба од љубов, работена под текст на Братислав Димитров, а во режија на Ненад Витанов во Центарот за култура Григор Прличев, ќе започне во 19 часот и 30 минути. А во продолжение на Дневников да ги погледнеме и најновите настани од светот. Специјалните одреди на украинската полиција се повлекува од плоштадот Независност и околу градското собрание на Киев, кое е заземено од демонстрантите веќе една недела. Движењето во централниот дел од главниот град на Украина е слободно. Утрово дојде и до судири меѓу демонстрантите и полицијата пред градското собрание. Стотиците полицајци кои беа пред зградата употребија пендреци против протестантите. Од нивна страна пак беше возвраќено со шмркови вода од горните катови на зградите, која се замрзнуваше на температура од минус 10 степени, со цел да се оновозможи напредувањето на специјалните сили. Полициската акција за деблокирање на централните улици во Киев следеше и покрај посетата на високата представничка на Европската унија за надворешна политика и безбедност Кетрин Ештон, која се сретна со председателот Јанукович и лидерите на опозицијата во одделни средби. Во знак на поддршка на проевропските демонстранти, Ештон го посети синоќа и средиштето на протестот на плоштадот на Независноста. Јанукович пак за тоа време беше на тркалезна маса со претходните украински председатели Леонид Кравчук, Леонид Кучма и Виктор Јушченко. Според наводите на Франс Прес, состанокот со поранешните председатели не донел напредок за решавање на кризата, додека пак Јанукович изрекол остро предупредување до демонстрантите. Уругвај стана првата земја која целосно го легализираше растењето, купувањето и продажбата на марихуаната. Сенатот го изгласа законот поддржан од владата како еден вид пионерски експеримент кој внимателно ќе биде следен од страна на другите земји кои дебатираат за легализација на дрога. Според законодавството, потрошувачите ќе можат да купат најмногу 40 грама секој месец од лиценцирани аптеки, но само ако се жители на Уругвај на возраст над 18 години и регистрирани во владината база на податоци која ќе ги следи месечни купувања. Кога законот ќе стапи во сила за 120 дена, уругвајците ќе бидат во можност да растат 6 растенија марихуана во своите домови или 480 грама годишно и да формираат клубови за пушење од 15 до 45 членови кои ќе можат да порастат до 99 растенија годишно. Ковчегот со посмртните останки на Нелсон Мандела денеска беше префрлен во Преторија, каде граѓаните ќе можат да му оддадат последна почит. Погребната поворка пристигна во седиштето на владата во Преторија и телото е положено во комплексот Union Buildings, каде Мандела беше инаугуриран за председател во 1994 година. Граѓаните ќе можат да му оддадат последна почит на Мандела и утре и задутре. Во сабота телото ќе биде префрлено во неговото родно место, 700 километри јужно од Јоханесбург, каде ќе биде погребан в недела. Мандела почина во четвртокот на 95 годишна возраст. Нарекувајќи го папа на луѓето, магазинот Time го прогласи папата Францис за личност на годината за 2013-та. Тоа што го прави овој папа толку значаен е брзината со која врати вербата на милиони луѓе во светот кои се откажаа од надеж за црквата, објави Time. Папата Францис бил роден како Хорхе Марио Бергольо во Буенос Айрес, Аргентина. Беше именуван за надбискуп на Аргентина во 1998 година, станал кардинал во 2001-та, а за папа беше избран на папската конклава во Ватикан на 13 март оваа година. Со оваа информација го завршуваме првиот информативен блок, вториот е во 22. Во меѓувреме останете со нашата програма. Ви благодарам за вниманието.